Почитувани, добар ден, добра вечер за сите оние кои што не следат, кои што не гледаат и денеска во програмата Радиото што се гледа, ќе имаме, верувам за сите вас, една интересна тема, интересна со оглед на тоа што само чисто информативно на почетокот, со нас тука во студиото е засега барем и досега единствената скијачка прилепчанка која што храбро учествува на надпревари и е дел од големи манифестации меѓународни, но ете, барем досега, многу малку е позната во јавноста во Македонија, а верувам пошироко е многу повеќе позната отколку во Македонија. Со нас тука во студиото се Михаела Дановска и нејзиниот татко Рубин Дановски, со кого ќе проговориме колку е денеска тешко или лесно, колкава е желбата да се биде скијачка во нордиско скиење, да се учествува во надпревари што значат биатлон, на каков начин се подготвува Михаела, каква поддршка добива од нејзиното семејство, каква е организацијата на ниво на Македонија да може што порепрезентативно овој спорт да биде представен во меѓународни рамки. Добро ни дојдовте во нашата студија. Добро ве најдов. Навистина ми е чест и задоволство да разговараме со вас за прв пат на тема скиење. Сме разговарале досега со скијачот од Крушево, со Јада, но навистина е задоволство да се разговара со скијачка прилепчанка или поточно од Големо Коњари, која што неколку години наназад се бори храбро како лавица за да постигне резултати кои што ќе останат забележани во македонската историја за нордиското скиење и во дисциплината биатлон. Михаела, колку години имаш? Каде учиш, на каков начин ги правиш тренинзите, кој ти помага, за сето тоа ќе разговараме денеска во програмата Радио што се гледа. Најпрво кажи ми, од каде таа желба да се почне и толку години да се биде дел од скијањето спорт, кој што е многу скап, но и е многу атрактивен? Па да, се почна од моментот кога појдов јас прв пат Крушево. Мојот татко таму работи во зима, има наочари продава, собствен бизнис и баш ми беше интересно, имав желба да пробам и секој пат кога имав тренинг, се поголема желба имав, се повеќе растеше желбата во мене, затоа. Тоа значи дека првите ски ги набави семејството, така? Да. Колку години се занимаваш со овој спорт? Со овој спорт се занимавам сега 4-та година. Значи сега имаш 17 години? Па да, 17 имам. Почнав од 14. Сега 3,5 во 4-та година. Одлично. Кажи ми, како почна со тренинзите? Бидејќи мора да се одржува одредена форма, со кого соработуваше досега на овој план и на каков начин се одвиваат тие тренинзи? Посебно за дисциплината нордиско скиење, посебно за дисциплината биатлон. Да, па на почеток тренирав со клубот и како што кој клуб? Со клубот Олимпик ски, во кој што сум член. И со текот на времето, како што имав подобри резултати, влегов во репрезентација и потоа продолжив да тренирам со селекторот Ѓоко Динески. Да, само да напоменам, бидејќи ти го спомена, Ѓоко Динески ќе го имаме преку телефонско јавување, но нешто подоцна во емисијата. Она што сега ме интересира е, бидејќи знаеме, Крушево е единствено место тука во Пелагонија каде што може некој што сака да тренира или да се надпреварува на одредени падини, да може да скија. Како ги правиш тие тренинзи за да одржуваш кондицијата во текот на целата година, бидејќи последно што видов беше твоето учество, и тоа на Facebook, твоето учество во Хрватска, каде што ролери беа на твоите нозе, наместо ски, јасно, бидејќи стануваше збор за летен период. Како тренираш? Да, имаме подготовки посебни во лето, кои што ги одржуваме претежно во Македонија, тука во Крушево, на дестинација од Кривокаштани до Крушево. Имаме посебни тренинзи, секој ден различен тренинг за спремање за кондиција. Што значи тоа различен тренинг? Ние кога стануваме на сабаље, го мериме пулсот и зависно од пулсот, ако ни е висок наш пулсот, пример
50. Јас имам тренинг лесен, затоа што организмот, јас сум изморена. Ако ми е нормален пулсот, тогаш сум свежа и сум подготвена за добар тренинг. Што значи еден тренинг во текот на денот и на каков начин е тоа? Имате ли трчање, имате ли кардио вежби за набивање на кондиција во смисла на мускулатура? Да, секој ден имаме различен тренинг, имаме во зависност, ви кажав, одиме исто така во теретана, вежбаме, трчаме Крушево, низ планина претежно. Тоа заедно со тренерот. Повели Николче. Навистина е невообичаено да се види една ваква млада личност како се обидува да напредне во својата кариера. Рече дека за секој настап се подготвувате тренинзи. Кажи ми, имаш ти 17 години. Речеш дека само пред 3 години стартуваше со оваа твоја професионална прошетка низ светот на скијањето. Ќе те прашам, дали ти како личност на 17 години имаш можност да ги издржиш сите тие тренинзи, сите тие напори кои што се бараат од тебе? Како воопшто се снајдуваш? Ти си се уште млада личност, не си полнолетна, сето тоа бара сигурно некоја голема концентрација. Па да, имаме Од кого имаш најголема поддршка? Имам најголема поддршка од моето семејство и од мојот тренер Гјоко Динески. Имаме прегледи во Словенија, во Љубљана, и таму не прегледува еден од најдобрите доктори. И тој според возраста нас ни дава тренинзи, кои што може нормално да ги издржиме. Со тек на годините ние правиме се подобри тренинзи и потешки тренинзи. Јасно. Сега ќе го прашам твојот татко. Кога рече Михаела дека сака да се занимава со скијање, кој беше твојот одговор? Дали на некој начин изреагира дека тоа е нешто незамисливо, со оглед на тоа што живееме сепак во Пелагонија, каде што скијањето е мисловна именка? Не е ништо незамисливо, значи се може да се оствари, ако имаш желба и волја. Јасно. А тоа го има, секој ден тренира, наутро и навечер, и мислиме дека ќе стигне до посакуваната цел. За целта ќе ја прашаме Михаела која е целта, но тебе ќе те запрашам како ти помагаш како татко, во кој смисол, дали се потребни финансиски средства за дополнително доопремување, дали и е потребно на Михаела поддршка за патување, бидејќи претпоставувам дека патувањата се многу чести. На каков начин вие соработувате како семејство за да ја поддржите Михаела да оди напред во својот сон? Помош од мене има, кога не е селекторот тука, да ја однесам за на тренинг, да ја вратам. Друга помош, финансиска помош, се снаоѓаме моментално 10 години, уствари 10 месеци немаме помош од државата. А претходно имавте? Претходно имавме, се снаоѓаме благодарение на некои фирми, што мора да ги спомнам, Автоконтрол, технички преглед, Општина Прилеп, Тутунски комбинат, Витаминка, во нивна моќ доделилија некои средства за да можеме да одиме напред. Јасно. Скијањето е многу скап спорт. Скијањето е еден од најскапите спортови. До пред известно време се беше во ред, сега малку ни е потешко финансиски, али ќе се издржи и тоа. Што треба да се добие поддршка од државата? Кога може еден млад скијач или спортист да се квалификува за одредена стипендија за да добие поддршка од државата? Поддршка од државата треба да се има детето стипендија. Едноставно да има волја за работа. Рековте дека Михаела земаше тие стипендија. На каков начин? Треба ли некои норми да се исполнат за да се добие таа парична помош? Да, јас почнав од 15 години со ФИСКО, тоа е во Светска федерација, и треба да остварам норма.
под 300 поени за јас да земам стипендија. И секоја година различно. После на 240 поени требаше да бидам за да земам да останам во репрезентација и да земам стипендија. И јас тие норми ги остварив. Но стипендијата ја нема повеќе. За Стипендијата жал. 10 месеци за жал ја немаме. Кој е одговорот од надлежните? Ќе има ли шанси таа неправда да се исправи? Неправдата ќе се исправи сега, сигурно, зашто е оформена нова биатлон федерација со истите луѓе претходно што беа на скијачката федерација. Така. Тоа се некои правни регулативи за кои што ќе проговориме подоцна. Јас би сакала да се задржам на Михаела и на надпреварите на кои што таа досега учествуваше во овие изминати 4 години. Ти, колку што знам, си младинска олимписка репрезентативка на Македонија. Ајде кажи ми, со текот на овие години, на колку досега надпревари имаш учествувано и кои признанија и награди досега ги имаш добиени? Па многу надпревари се и сите се во светска се вода федерација. Најважни да го земам, најважен ми е младинската олимпијада. Која се одржа кога? 2020 во Швајцарија. И како беше искуството од таму? Па тоа искуство не може да се каже со зборови. И тоа ќе ми остане секогаш во сеќавање. Зошто? Заради тоа што беше многу убаво организирано, заради тоа што условите беа добри. Да. Ти беше задоволна од резултатите кои што ги постигна? Па да, во зависност од тоа со кој се надпреварував, моите резултати беа солидни. Одлично. Во однос на оно што го напоменав претходно, бидејќи видов на Facebook профилот на твојот татко дека си учествувала во Хрватска на овие балкански куп надпревари и други турнири кои што се организираат, на каков начин се функционира во однос на тие меѓународни рамки и кои според тебе се најпрестижни надпреварувања во младинска конкуренција, каде што досега ти си била? Па Хрватска, какво надпреварување беше? Хрватска беше ролерски надпреварување, кое што бевме во различни возрасти. Имаше доста постари од мене. Поканите ги добивате лично, ги добива Михаела лично за учество на некој надпревар или сето тоа оди преку федерацијата во која што членувавте, а сега е веќе нова федерација? Сето оди преку федерацијата, а сега новата федерација и након 10 месеци одевме преку клубот олимписки. Рубин, според тебе, кои се тие престижни надпревари, јаки надпревари на кои што Михаела досега учествувала, а на кои пак би требало да се појави со оглед на тоа што редовно тренира и има желба да биде навистина признат и ценет скијач? Има учествувано во Швајцарија на младинска олимпијада, Германија на светско јуниорско, така? Да. Има во Италија учествувано, значи има многу. Многу се. Може ли да се рече дека секој месец има некое надпреварување? Не, во зависност од сезоната. Од Претежност. До крајот на март месецот може би има повеќе, не е една трка. Додека го правиме разговорот, нашите гледачи и оние кои што не гледаат на Facebook имаат можност да ја видат Михаела. Сигурно ова е еден тренинг со ролери, така, Михаела? Да. Кажи ми, каква е разликата кога тренираш во лето со ролери и кога треба да се подготвуваш за некој настап во зимските денови? Има ли некоја разлика? Да, има. Мене ми е полесно на ски, затоа што... Сигурно скиите си го прават своето кога е вистинското време. Да, сепак тој спорт е за ски, не е за претежно за летен спорт и е сепак подобро на ски. Мислам дека амбициите на Михаела се учество на некоја следна олимпијада. Една од тие е олимпијадата во Пекин која треба да се одржи. Дали има шанси Михаела да учествува на таа олимпијада и да ја представува нашата земја? Што треба за да учествуваш на олимпијада? Треба да имам може би Б норма, може би А норма. Јас сум во Б норма,
но има уште една конкурентка, која што и таа се бори, секој се бори за себе, па времето ќе се го каже своето. Има ли шанси да учествуваш на Зимската олимпијада? Да, има шанси затоа што јас се трудам, секој ден тренирам со желба да успеам да учествувам на таа олимпијада. Со оглед на тоа што велиш дека секој ден тренираш, а во нашава земја условите за тренинг за еден скијач не се баш прикладни за тренирање. Како се снајдуваш? Како тренираш? Што правиш? Што треба да направи еден скијач за да има успешен тренинг? Па во зависност каков тренинг имаме, некогаш трчаме, вежбаме во теретана, како што ви кажав, имаме тренинг од Кривогаштани до Крушево со ролки. Имаме исто така припреми надвор од Македонија, каде што има терени за скијање. Најчесто каде одите надвор од Македонија за подготовки? Најчесто одиме во Бугарија Банско и во Словенија Поклјука. И сигурно е уживање за тебе кое ќе се биде таму. Да. Јас сега предлагам да направиме една мала музичка пауза, а потоа ќе го чуеме и твојот тренер, Ѓоко Динески, селектор, кој што со кој што ќе разговараме и за ново оформената федерација и за начините на кои што се одвиваат тренинзите, што треба да се направи за овој спорт да добие повеќе на афирмација во земјава, со оглед на тоа што сепак еве и соседните земји имаат подобри услови, не е далеку и Бугарија за да се тренира, зошто да не да имаме олимпиец кој што ќе донесе и медалја од тие скијачки спортови. Значи продолжуваме со музика. Дај да ти видам отров мелем, дај, за да не сум пусти жеден, да те милувам ко лист во есен. Ти, како да си мене свила ти, сонце си што јас го кријам, види ми ти лек што јас го пијам. Гризеш ногта ти, што течеш безкрајно во крвта ти, што волшебно ме будиш ти, ти безкрајно ке бидеш моја. Знај со тебе рад, љубов без крај, утрово мај. Знај со тебе рај, ко сон без крај, ко звезден сјај. Tebe sunko, kotem bez ruža i nemam duša daj, da ti peam ko nekogaš za ljubov taj. Што ми ја гризеш ногта ти, што течеш безкрајно во крвта ти, што волшебно ме будиш ти, ти безкрајно ке бидеш моја. Знај со тебе рад, љубов без крај, утрово мај. Знај со тебе рај, ко сон без крај, ко звезден. Почитувани, тука со нас во студиото е Михаела и Рубин Дановски. Михаела е единствената засега скијачка од Прилеп и Прилепско. Таа е неуморна во напорите да успее како скијачка во нордиско скијање и во биатлон. Јас за овие две дисциплини сакам сега да ни објасниш која е разликата, што е нордиско скијање и што е тоа биатлон, што е според тебе потешко од овие две дисциплини и на каков начин кога треба да се надпреваруваш, се подготвуваш, има ли тука разлики? Да, нордиското скијање е само трчање со ски, а биатлонот е трчање и стрелање. Според мене е биатлонот
потешко, затоа што треба фокус на надпреварот да ги погодиме метите. Тука треба многу голема концентрација и затоа треба посебен тренинг. Да, сигурно концентрација треба. Имате ли можност да вежбате секогаш? Која е поомилена дисциплина за тебе? Нордиското скијање или пак биатлонот? За мене лично е поомилено биатлонот. Тој ми е повеќе во срце. Ама ние имаме повеќе можност само за нордиско, затоа што тука во Македонија немаме можност за биатлон. Така, јасно. Во однос на биатлонот и патеките кои што се со нордиско скијање, колку варијанти има во тој дел? Значи биатлон на колку километри се трча? Колку такви дисциплини се или подкатегории би рекла, а колку нордиско скијање? Па нордиско скијање имаме нордиско скијање слободен стил и нордиско имаме класика. Тоа се два различни вида. Имаме спринт, километар, имаме дистанца 5 километри, 7,5 километри, 10 километри, 15 километри. Во биатлонот имаме 7,5 километри, тоа е спринт, и имаме 12,5 километри во женска конкуренција. А во машка 15. Дали се различни овие должината на патеките во однос на тоа што ти спаѓаш на возрастна категорија младинци? Или пак се за сите исти тие патеки? Должината на патеките, мислам. Да, исти се. Да сите, само сме различни категории, јуниори и сениори. Така. Јас ќе запрашам кој е твојот сон? Што и каде се гледаш ти како млада скијачка во наредниот период и со оглед на тоа што спортистите сепак имаат некој работен век, како е со скијањето? Бидејќи јас знам за ракометот, можам да кажам, еве и за фудбалот евентуално, но со скијањето. Од прилика до која возраст ќе може да скијаш, на каков начин тоа би го ускладила со работните обврски, бидејќи си средна школка? Да, за војнина не знаеме, но јас моментално се гледам како понатаму успешна такмичарка, која што ќе се бори. Се гледам да успеам за на Олимпијада. Да учествуваш на Да. Олимпијада. Во однос на надпреварите кои што се одвиваат во меѓународни рамки на Балканот, има ли земја каде што би сакала да бидеш на некој пиедестал за одредена медаља, да речеме, еве Хрватска и Словенија се познати, на Да. тие надпревари каде што учествуваш, каде би можела оттаму, бидејќи сега зеден ли медаља, трето Да. место, бронзена медаља. Се гледаш ли на истото тоа надпреварување в година да можеш и златна медаља? Да, зашто да не? Со напорни тренинзи, со љубов и со желба. Одлично. Јас сакам само да ја слушнам пораката на Михаела до сите нејзини врсници, затоа што навистина импресивно делува колку има некоја самодоверба. Значи сака да успее Михаела и јас и посакувам од срце успех, но која би била пораката до сите нејзини врсници кои што сакаат да се занимаваат не само со овој спорт, со било каков спорт? Што би им препорачала ти? Еве, да се вратиме на твоите 14 години кога започна. И сега, што ти би им кажала на сите оние кои што не гледаат и слушаат? Јас би му порачала да се борат до крај, затоа што својот сон, ако го сонуваат, е веќе полуостварен. Браво. Одлично, одлично. Рубен, само ќе те запрашам, дали остануваш до крај заедно со Михаела, со поддршката која што семејството ја дава? И во однос на училиштето ја запрашав Михаела, нормално средно училиште, средна школка, в година има некои планови каде би го продолжила школувањето, претпоставувам тоа ќе биде факултетот за физичка култура, но таа си знае најдобро. Плановите, семејни, какви се со Михаела? Како и секој родител, поддршката ќе има до крај. А која е желбата на Михаела, каде да продолжи? Мојата желба е да продолжам на ДИВ факултет. Одлично. Јас ви благодарам за гостувањето во емисијата.
Се надевам следниот пат кога ќе бидете на некој од надпреварувањата каде што учествуваш или пак кога ќе постигнеш било каков успех, па и неуспех, во спортот нема неуспеси, бидејќи секогаш се оди напред, ќе бидеме информирани, повторно ќе ни бидете гости, а можеме исто така да информираме и на нашиот портал Радио Пела, каде што секако имаме и категорија за вести од спортот, секогаш да бидеме во тек, за да ги поттикнеме и другите млади да се занимаваат со овој спорт, затоа што Крушево ни е тука блиску, а ние не знаеме тоа да го искористиме. Јас, например, никогаш не сум била на ски и ми е страв. Сигурно не е страшно, така? Не е страшно. Дали Рубин скиеш ти? Да. Одлично. Николче, не верувам дека се качил на ски. Не, мене подобро ми е со подобран. Ви благодарам уште еднаш. И вас ви благодариме на поканата. Михаела, поттик и поддршка од нас како екипа. Благодарам.